Јавното обвинителство Куманово, Истражниот центар при Јавното обвинителство Куманово, во соработка со СВР Куманово и останатите надлежни државни органи, по спроведена, по добиени нови докази, ја проширивме истрагата против истиот сторител, и тоа за две нови кривични дела убиство од квалификуван облик и две кривични дела обид за убиство од квалификуван облик, при што сега севкупно се води истрага за шест кривични дела, од кои четири се кривични дела довршени и две кривични дела убиство кои што останале во обид. Она што особено би сакал да истакнам е дека, колку што ми е мене познато, се работи за прв случај за кој од доказите произлегува дека се работи за сериски убиец кој што сторил и кривично дело фемицид, односно при вршење на родово базирано насилство. Истрагата ќе продолжи и очекуваме за кратко, за реално време да поднесеме и обвинителен акт против ова лице. Воедно ве известувам дека ова лице сѐ уште се наоѓа во притвор кој што му беше продолжен, а по довршување на истрагата очекуваме да биде поднесено обвинение.